Се наоѓаме во кујната каде што се подготвува храната за фудбалерите на фудбалскиот клуб Вардар. Директно на лице место со куварот Маријан Јовановски, кој што е задолжен за исхраната, нели, на фудбалерите. Кај да е, ќе заврши тренингот, ќе треба да вечераат. Ајде сега конкретно да кажеме вечерва што имаат за вечера. Па вака, значи, вечерва на менито имаат рибља чорба, ја приготвуваме од лосос, имаат мешани салати, имаат тестенина, вечерва, значи, ќе вариме тагатели со доматен сос, имаат копани печени, зеленчук на скара, лосос на скара, сирење, кашкавал, овошје, денеска, значи, им е на менито лубеница, за десерт имаат сутријаш. Добро, а менито кој го одредува? Некој посебно? Менито со соработка со физиотерапевтите, значи, се договараме секојдневно што како ќе приготвуваме. Конкретно за вечерва кажа дека има опција месо или риба да бираат. И ај сега да ни откриеш кој е по рибата, кој е по месото од фудбалерите. Па, кога е прашање лосос, сите го. Значи, на крај, кога ќе дојде да дигнеме шведската маса, значи, лососот, купката од лососот е празна, другото може да остане нешто, ама, значи, лосос сите го јадат, али и месото, значи, не е па. Им давате опција и таква. Да. Колку според вас е битна исхраната за секој спортист, професионален, еве во конкретниот случај? Многу е битно. Значи, стварно, значи, треба да се внима како што го одржува тренингот, значи, секојдневно треба да одржува и храната, значи, да пази што јаде и како јаде, како се храни. За денес ни кажа какво е менито. Обично, што друго е составен дел од менито за вардарци? Па, друго, значи, од пилешки стек, телешки рамстек, телешки мускул, бифтек, копаните ги кажавме, риба исто пастрамка, другото месо. А од гарнир варено е тоа се? Од гарнир, значи, практикуваме да биде, значи, така, варено единствено. Значи, пекарски компир, зеленчук, значи, на скара, ориз, варен компир, варен морков, значи, претежно тие полесни опции. Што најмногу од десерт сакаа да јадат? Од десертот, па, зимно време палачинки. Така. Летно време, за цел тим палачинки. Летно време повише се на овошјето. Али зимното време, значи, појака доза палачинки со крем. Со Еврокрем. Да. Добро.